На днешния веб-семинар, накратко, да обясним за кое образовно съдържание ще разработим. Що е Форекс? Начин на работа на Форекс пазарът. Работно време на Форекс пазарът. Форекс технически термини и нивно леснуване. Защо баш Форекс пазарът? Характеристики, кои ви издвоюват Форекс пазарът в однос с другите берзи. Важни съвети за работуване на Форекс пазарът. Информации за FX лидер. И примери на основа на истински заработки. Ще напоменам, сите вие ще сте присъдни, може да поставувате прашения, на начин да напишете прашения. От моя страна ќе биде прочитано и ќе биде објаснато. Моето име е Никола Димков и днес ќе го държам аз овој веб-семинар. Што е Форекс? Форекс е финански пазар кој нуди лядници можности лядници средства за инвестирање, како што са валутни парови, акции, злато, нафта, индекси на светски берзи. Нивниот обем на търгување на Форекс пазарот е 5,5 трилиони долари. Тоа е најголем светски финансиски пазар, не може да се манипулира со него и преку финансискиот леверидж поголема е можноста за заработка. Како работи Форекс пазарот или како функционира овој пазар? Главниот проток на сите информации на овој пазар е интернет. Значи, сите големи централни банки даваат своите производи, ги даваат на, како да кажем, на аукција или сори, сите нивни производи може да се тргуваат, а пристап да имате до тоа тргување мора преку брокерските куќи, како што е FX лидер. Значи, вие преку нас можете да излезете на овој светски финансски пазар и да тргувате со сите можности и инструменти кои ги нуди тој. Инвестирањето на Форекс е 24 часови дневно. Се инвестира 5 работни дена, значи од понеделник до петок. Се инвестира, значи главни Форекс центри се Сиднеј, Токио, Франкфурт, Лондон и Нью Йорк и они симултано ротираат. Форекс пазарот не може да се натпреварува со другите берзи, поради тоа што другите берзи секој ден се отвараат и затвараат во одреден временски интервал. Форекс пазарот поседува слобода на тргување во било кое време во текот на работната недела. Што е валутен пар? Ова е најбитно на Форекс пазарот. Значи, валутен пар се нарекува валутите на двете земји, каде вредноста на едната валута се изразува во однос на другата. Валутниот пар ги представува валутите кои во исто време се споредуваат. Во примерот е земја на евроамериканскиот долар или 1.3032 и 1.3035. Во првиот случај, во овој случај, првата цифра представува продажна цена, а втората цифра представува куповна цена. Разликата меѓу тие две цифри, кои може да преметите, се нарекува спред. Фактички тоа е она наша провизија, или тоа е наш профит. Тоа ти исто споредено како банките, минувачниците, или кога менуваат евро, имаат куповен и продажен курс. Значи исто тоа и тука. Ако имате прашања, слободно поставете. Валутни парови со кои најмногу се тргува е евроамериканскиот долар или скратено име му е Fiver. Британска фунта американски долар или скратено име му е Cable. Американски долар, јапонски йен или скратено само йен. Американски долар, швајцарски франк или скратено свизи. Американски долар, канадски долар или скратено лони. Австралијски долар, американски долар или скратено узи. И новозеландски долар со американски долар или киви. И веќе тука ги имате овие другите валути како што е евро-британска фунта, евро-јапонски јен, евро-швајцарски франк, британска фунта, јапонски јен и слично. Овие валути со доларот, доларот е основната валута на Форекс пазарот. Значи, сите овие другите валути се споредни валути. Иначе веќе овие се направени како дел изваден од споредни валути. Што се спрета, што е бипс? Значи спредот го објасни разликата меѓу куповната и продажната цена. Во случајот кај евро доларот, како што гледате, 1.3820 е продажна цена, а куповна цена 1.3823. Разликата меѓу тие две цени е 3. Тоест не е 3, тука е 0,0003.
Значи спредот е четвртата децимала кај валутниот пар евро-долар. Предежник е сите валутни парови е на четвртата децимала. Доколку цената на евро-доларот се промени од 1.3820 на 1.3819, тоа се вика дека направила промена од 1 пип. Како што кажа, разликата на евро-доларот е 3 пипсеви, тоа е фактички спредот на овој нов валутен пар и он е фиксен спред. Знаеш как ја кажам, слободно поставајте прашања, истите ќе идат прочитани и ќе идат објаснати. Што се хедж, а што е скалпинг? Кои се двете најпознати стратегии кои многу клиенти ги користат? Скалпинг означува заземање на позиција која трае доста кратко со цел да се оствари мал профит. Оние кои заземаат позиции за разлика од 1 до 2 пипсеви, веднаш по добивката ја затвараат позицијата. Значи јас тука ќе се надоврзам дека исто така не мора да значи дека заземање позиција од 1 до 2 пипсеви. Значи може да заземате позиција и до 10-15 пипсеви и исто така скалпинг. Значи не е се само од 1 до 2 пипсеви скалпинг позиција. И например, ако се направи куповна позиција на 1.3032 кај валутниот пар евро-долар и се оствари заработка од 1 пипс, се затвара на 1.3033. Ја например одам на 10 пипсеви, 1.3032. Мојот тек профит било 1.3042 или евентуално 7 пипсеви, така некако. Што е хедж? Опа, се зинам. Што е хедж стратегијата? Значи хеджот е отварање на спротивна позиција без затварање на постојаната позиција. Историите на тој начин се штитат себе си од ризикот кој може да се случи на пазарот. Значи хеджот е исто така многу користен кога се случуваат некои битни информации на пазарот, значи кога треба некои битни вести да излезат. И тогаш луѓето, тогаш трейдерите влегуваат во хедж позиции. Зашто? Затоа што они отварат во исто време куповна и продажна позиција. Например, нели отварат куповна и продажна позиција на ниво 1.3032 кај евро-долар. И се гони тука, кога отварат таа позиција, они не можат да остварат ни профит, ни загуба, бидејќи едната позиција носи профит, едната позиција носи загуба. Али која е целта тука? Тука е целта да се направи стоп лос на две позиции, и ако едната позиција затвори стоп лоса, другата да отиде нагоре или надоле и да го оствари тој профит дупло, што е зацрта. Ова стратегија не ја препорачувам, што малце е сложена, треба малце добро да се издржува и да се знае точно во кои моменти да се користи, зашто некој пат се случува и пазарот да одреагира нагло, да го затвори тој стоп лос, да не дојде до барањето тек профит и да се врати назад и двата стоп лосови да ги затвори. Значи во тој начин да бидете во поголема загуба. Али некој пат е добра работа кога влеќе имате некоја позиција која ви е во минус и вие знаете дека за одредено време она ќе падне, а не сакате да губите, може да се отвори хедж. Позицијата да се заштитите тој пат, да го заштитите, а при тоа FX Leader што ви нуди како можност е што кога зварате хедж позиција ви се ослободува маргината. Зашто ви имате две исти позиции, значи не инструмент, две спротивни позиции. Автоматски вие не можете да бидете ниво плюс, ниво минус. Значи единствен минус е спредот. На тој начин ви ослободува маргината да може да търгувате со други инструменти. Некои Форекс брокерски куки кои работат на Форекс пазарот не дозволуваат хедж и скалпинг стратегии и може да направат проблем при повлекување на средствата од сметката. Меѓутоа, заради тоа што хеджот и скалпингот се дозволени во FX Leader, при барање за повлекување на средствата нема да има никакви проблеми. Ако има некои прашања, слободно поставете. Што е финансиски леверидж? Значи, финансиски леверидж е систем на полога кој ви дава можност на вас да со мала количина на средства да извршувате многу поголем обем на тргување. Полугите се менуваат од 1:1 или до 1:500. Поредно дека полугата која најмногу се користи 1:200. Например, да предпоставиме дека сте отвориле сметка од 500 долари и дека вам вашите средства ви даваат можност за полуга во размер од 1:200. Значењето ново е дека со 500 долари вие можете да извршите тргување како да имате 100.000 долари. Тоест 500 пута 200 инако на 100.000. Вашата заработка не е на 500 долари, туку е на 100.000 долари, а максимум може да изгубите 500 долари кои сте ги инвестирали. Еве имам едно прашање да прочитаме.
имаме едно прашение, како преку мојата демо сметка да можам да започнам со търгување. Че вие може да започнете с търгување, демо, че имате корисничко име и лозинка. Али подосна ќе објаснам директно на платформата како се тргува. Тој биде многу појасно. Мислам дека тоа е и прашањето. Зашто Forex пазарот? Висока ликвидност, нема провизија, цените се јасни, сами ги гледате, аспектите на пазарот се јасни, значи сами гледате како пазарот реагира, имате лесен пристап преку нашите френдли платформи и управувањето и следењето е многу лесно. И најбитно да напоменам тука што е, тоа што дека вие сами ги управувате парите, значи ние не управуваме со вашите пари. Значи вие сами управувате парите, ние ви даваме можност да тргувате на финанскиот пазар. Споредба со другите берзи. Мислам смешно да се направи споредба со другите берзи, бидејќи Форекс пазарот, освен што работи 24 сата од понеделник до петок, другата работа која е битна за него е тоа што е ликвидна берзата. Значи во секој момент може вашата позиција затворите. А сето тоа најдобро е тоа што вие можете, кога знаете дека некој инструмент ќе паѓа, вие да направите продажна позиција и да заработите на тој пак. Значи берзата тоа не ви го нуди. Значи на берзата може само да се купува акции, тие акции да ги чувате и после да ги продадете. А Форекс бидејќи се тргува со фьючерси, например, нафтата сега отиде горе, би требало да падне доле. Сега заради декември месец, крај на година, фирмите кои имаат залики ги ослободуваат, намалено увозот на нафта, и моментално нафта отиде вештачки горе, али сега веќе сите сватија дека тоа е вештачки направено, вештачки направен раст, и во текот на времето ќе падне цената на нафтата. Значи вие може да сега отворите продажна позиција или златото на пример. Исто и кај него е така, да кога сите аналитичи разбора дека како неговата вредност ќе падне. Сега кога? Тоа е време, прашање на време. Како да се направи точна проценка? Со фундаментална анализа, техничка анализа и користење на индикатори. Фундаменталната анализа е техника која проучува економски социјални и политички фактори кои влијат на состојбата на поедини стопанства. Техничката анализа. На пазарот се зема во оглед, цените се движат спрема трендовите, пазарот под исти услови исто реагира, историјата се повторува. Користење на индикатори. Техничките индикатори се показатели добиени за примена на математички формули на цени на финансиски средства. Има преку 150 индикатори и секој дневно се по некој нов индикатор се појава, така да трейдерите сами веќе почнуваат да се прават индикатори кои нив највеќе им одговара или од некои стандардни индикатори ни прават некој нов кој ги има сите три, пример 2-3 индикатори во едно. Нали никој пат не се препорачува да се користат многу индикатори, зашто тука веќе ќе изгубите смислата на тргувањето. Фундаментална анализа. Најбитните фактори кои влијат на оваа анализа се пријавата за невработеност, стапката на невработеност, индекс на потрошувачки цени, индекс на производни цени, бруто домашен производ, каматна стапка, малопродажба, водечки индикатори, нарачка на трајни потрошни добра, залихи, процент на потрошувачки капацитет, индустријско производство, платен биланс, готовински биланс, надворешно-трговски дефицит, градежна потрошувачка, лични примања, приходи на вработените надвор од стопанството и поборувачката за работа. Значи овие индикатори најмногу влијат на нов политички и економски дел. Може да направат предвижување на некоја економија. Ева го примерот со фундаментална анализа, намалување на каматна стапка во Америка, кога Америка одлучи од 5,25% да намали каматна стапка на 5%. Автоматски доларот ослабе, затоа евро-доларот отиде нагоре. Моментално каматната стапка во Америка е 0%. Во Европа е 0,25%. Значи гледа до кога отидоа каматните стапки, отидоа максимално доле, минимите валути се максимално ослабени, веќе нема каде да се оди надоле, освен што единствена варијанта е негативна каматна стапка. Джордж Шор е друг пример, техничка анализа како се повторува историјата
1992 година со Джордж Сорос на повод на криза во Велика Британија, каде од 2 долари потребни за една фунта падна на 1,38. И како што гледаме, значи после 16 години во 2007-2008 година се случува новата хипотекарна криза, а почна економската криза, автоматски пак фунтата од 2 долари, 2,11 долари за фунт, за една фунта, потребни падна пак на 1,38 долари за една фунта. Технички индикатори. Relative Strength Index от RSI. Много користен. RSI е фактически долу на плава линия, што е. Много користен индекс као индикатор. Он има две ниво, три ниво. Едното ниво е 50, фактически средина. Ова ниво кога се движи, он осцилира. Нивото од 70, ако го дојде до ова ниво и го премине ова ниво, тоа значи дека е во прекупувана ситуација. А нивото од 30 е ако го премине ова ниво или го допре ова ниво, значи дека е во препродавана ситуација. И автоматски овие, значи нивото на 70 го сече ви дава продажен сигнал, а нивото на 30 го сече ви дава купувен сигнал. Ако се движи околу нивото на 50, значи 45 до 55, 60, тогаш осцилира и не ви покажува јасен тренд. Движечки просек или moving average, он ви ги дава, значи, за одреден период, најниските позиции кои затворени. Фактички овој индикатор е онај трендовски индикатор кој ви покажува трендот на движење. Моментално, кој што може видите, УЗИ има нагорен тренд. И Bollinger Bands. Bollinger Bands е многу интересен, бидејќи фактички не три moving average во едно направени. Имам горна Bollinger линија, средна Bollinger линија и долна Bollinger линија. И истата ситуација како кај РСА-то. Значи, ако пресече горната Bollinger линија, тоа е добар сигнал за продажна позиција. Ако пресече долната Bollinger линија, тогаш е добар сигнал за куповна позиција. А средната линија претежно го дава трендот или ако осцилира околу неа, не покажува јасен тренд. Како да заработите со FX Leader? Значи, стручните аналитичари во FX Leader ќе ви одможат подршка и можност да зголемите вашата заработка, поделувајќи со вас, како наши трговчени инвеститори, анализи кои сами ги спремевме и нормално сите потенцијални можности кои ќе ги согледаме на пазарот. Значи, сите вие кои ќе станете реални корисници, а сите вие демо корисници, имате подршка од нас од понеделник до петок од 9 до 19 часот. И слово напрашувајте, не се срамете. А јас сега ќе ви покажам неколку примери за заработка. Ева го еден пример кој е многу добар од еден наш клиент. Мислам дека добро се гледа. Значи, сметката е во евра, има направено депозит од 10.000 евра, 2.000 евра има добиено бонус. Сега бонусите се многу поголеми, тоа ќе ви го покажам малце подоцна. И како што гледате, тоа на тргува со евро-долар, 0,2 лота, 0,25 лота. Некои позиции профит, некои позиции загуба, али се држи до евро-доларот и 0,02, евентуално 0,25. Сигурно има некој друг инструмент земено, али мислам дека 90% од портфолиото е евро-долар, може и повеќе. А не 100% е евро-долар, значи. Тргува само со евро-долар, 0,02, минимален ризик, 5.000 профит. 12.000 има нели као депозит, со оние 2.000 бонус, 5.000 има направено чист профит. Моментално е 378,97 евра во минус. Така да што мислам дека е одличен профит остварен. Само секој пат е многу битно да се држи до планот и до стратегијата за тргување. И още еден пример ќе ви покажам, ова е со Copy Trade. Од еден мој клиент. Значи, он направи моментално како овакво. 250 евра депозит, 250 евра бонус. Почна нешто сам да тргува со бензин, со Bank of America, MC Dogs, Apple, али не одеше баш најдобро.
и после се отложи да копира. Стави фиксен вот от 0,02, исто за копирањето ќе ви обяснам исто така подост. И со тоа копирање он остварива, гледате, значи како копирал се 0,02, значи нафта, бензин, злато, значи како тргвал трейдерот, тоа се копирало кај него. Доста позиција отворени. Остварен пробит 680 скоро евра. Моментално е 293 евра во минус, нели кои ги чекат нормално да му се раз. Значи 679 евра чист профит. Кога ќе се одбие, значи овие 293 во минус моментално што е, да кажем и он е бонус од 250, он има чисти 635 евра. Значи заработил колку ќе му дојде 132%. Тоест не заработил он, туку трейдерот кој го копира. Зовевме дека од него дека немаше добри резултати. Еве сега ќе одиме со нашиот вебсайт, кој исто така причина да сте вие тука. Секој пат најбитно е прво што ќе направите е да се логирате на вебсайтот. Мора да пазате, лозингите са много сензитивни, па ато некој па дојги да не ве логира. Некој пат се случва, ако копирате од вашиот имейл, да не може да ви даде пристап да писапите на платформата или па на нашиот сайт. Значи за вас тука, кои се претежно повеќето демо клиенти, секој пат најбитно дојдете од родна едукација, да прочитате нешто да видите што се работи и како се работи. Платформите за тргување, значи MetaTrader 4, која моја препорака да се користи, или нормално, вие ќе користите WebTrader-от на почетокот, па постепено ќе ја учите MetaTrader 4 платформата. За вас најбитно се исто така и промоциите. Тие се новите бонуси, кредит бонуси, кеш кредит бонус, кои се до 100%. Значи гледате, направите депозит на 150 евра, 150 евра бонус имате 300 евра. Направите депозит 350 евра, имате бонус 350. Направите депозит 1500 евра, имате 1500 евра бонус. Значи сите тука ги имате сите услови кои се за кредитот и сите можности. Нормално, овој бонус ви е поддршка за отргувањето и кога ќе биде истргуван, тој ќе биде префарен на вашата сметка за тргување или евентуално ако вие сакате да си го повлечете. За нас исто така е една битна ситуација, а што еден клиент сега зборевме, е економскиот календар. Значи вие како демо клиенти може да го следите економскиот календар. Тука го подесувате временската зона. И гледате. Значи ако има три црвени бикови, тоа значи дека таа информација е многу битна и дека може да направи промени во девизниот пазар. Ова е, например, за австралијскиот долар, employment change. Значи, очекуван, било минус 0,7 милијади. Значи, очекувани 10 милијади подобрување, они имале 21 ново вработување. Стапката на вработаност останала иста од 5,8 прогнозирана, а не, малце полоша, значи 5,7, сега е 5,8. Али не е тоа голема промена. Еве друга ние во Америка, Core Retail Sales, три црвени и Retail Sales, Mount to Mount, 0,4-0,7, позитивни резултати. Еве гледате кога резултатот е неутрален е со црно и еве го Initial Jobless Claim со црвено, значи негативен резултат, повеќе пријави. Ова е на неделно ниво. Retail Sales. И одиме на тргување.
и окружение или environment дело. На кой язик сакате да отберам? Английски или хрватски? Не ви е битно. Сакате позадината може да биде бела, може да биде црна. Зависи това вие како повеќе ви одговара, како повеќе се гледа по-добро. Се е добро за вас. Добро. Значи од оваа страна ви се сите инструменти. Значи моментално ми се favorites, ова ќе ги избришам да ви покажам како се мести тоа. Значи може да берете all, во all се сите инструменти на кои ги моментално на пазарот. Во имате може да берете favorites, може да берете само евродолар, FX majors, еве може да берете metals, сребро и злато. И на тој начин или може да дојдете директно на search. Еве S&P 500 интересен, видете колку падна индексот. Значи цели 20 долари скоро, а не 20 повеќе. 27 долари, значи ево, во пад. А дојде до 1810. И добро, и редно време беше да пад. Али ја ги го земам евро доларот како најтргуван валутен пар. Значи, како што може да приметите, он е во континуиран раст, али моментално има опаѓачки тренд. Слободно поставете прашање што не ви јасно. Јас гледајќи овој опаѓачки тренд во последните 3 часа, он оди надоле, ќе отворам една позиција 0.01 лот. Таа позиција ми се појава доле. Значи имам евро долар, сел 0.01 лот, цена по која сум отворил, open time. Сега местам стоп лос и тейк профит. Например, на стоп лос одам 20 пипсеви, значи 1.37481, значи стоп лосот ги го наместам на 1.37681. Значи минус 1.45. Тейк профитот ги го наместам на 30 пипсеви, значи 1.37181. Два заприка 19, еве ќе ставаме да биде 2.20. Апдейт. Значи сега јас имам подесен или да изгубам 1.45 евра или да заработа 2.20 евра. Во овој случај јас сум осигурен. Значи јас не можам да изгубам повеќе од 1.45 евра. Не можам да заработам повеќе од 2.20 евро, али јас така сум одлучен, може да тейк профит да не го подесувате, али не е препорачливо никој случај да се подесува само стоп лос. И сега, например, што е најбитното за вас? Јас тргам со 0.01 лот. Како што може да видите, маргината ми е 5 евра, значи тие 5 евра што сум ги инвестирал, тоа значи дека сум инвестирал 1000 евра, бидејќи левериџот е 200, 5 по 200 е 1000. Тука вие секој пат треба да направите комбинација од вас, пример, ако имате 1000 евра и сакате да тргувате со левериџот 1 спрема 10, значи тоа е со вашите 1000 евра да отварате позиција 10.000 евра. Значи вие тука максимум би отвориле 0.10 лота на евро долар, тоа веќе ве кошта во маргина 50 евра, али на реален пазар 10.000 евра. Значи вие ризикувате 1000 евра, т.е. не ризикувате, ви ставате в игра 1000 евра, за да заработите на 10.000 евра. Вероятността ќе ги изгубите сите пари е многу редка, многу тешка. Значи, тоа е случај на Америка или на Европа да нападне некој нуклеарна војна или нешто слично, па да се деси толков пат. Значи да вашите пари да паднат, значи на 10.000 евра да се губи 1000 евра. Значи тоа не е можно, тоа е 10%, значи да има пад. Максимален пад не е 1%. Секој пат ова што е margin level треба да биде над 1000%. Во тој случај вие сте во низок рисик. Ако сакате сами да затворите оваа позиција, искате на close.
То е около ой, дел за търгуване. Дали има денека прашене около веб трейдерът, нещо, що не ви ясно сега, ако обяснам какво да търгувате на него. Добре. Сега ги се логирам на реалната сметка да ви покажем Copy Trade опцията. Значи ве гледате, тук вече имам мой профил и можем да отворим ова Copy Trade. Тук са сите трейдери, що търгуват. Можем да дам на Search. Трябва да пазите тук на Copy Trade, е много сензитивен, никой път може да не ви даде, па да трябва да барате на някой друг браузър. Еве, например, тук гледате по Risk Leo. Еве, некои си от Турция, са от среден ризик на търгуване. Видиме какво на търгува, анализа незина. Значи има направено 318 дена в нашия систем, има направено 100% профит, дневно заработа около 9,57, максимум драун, значи максимален пад имала 38,66%, най-добрата позиция е 31%, най-лошата позиция плюс 0,44%. Търгува са евро-долар, от които има 13 профитабилни, долар японски ен 5 профитабилна и фунта долар 1 профитабилна позиция. Значи е добър трейдер, кой може да го копирате. Ако сакам да го копирам, само стискам на копчето копи, отбирам с колкава сума сакам да го копирам или отбирам фиксен лот. Значи аз, например, сега тук бедро фиксен лот от 0,01 лот, да видим как она търгува. Копи, клоуз и сега все, що она търгува, се копира кај мене. Кога она ќе отвори позиција, се отвора кај мене. Кога она ќе затвори позиција, се затвора кај мене. Сега она може ќе отвори позиција од еден лот. Кај мене ќе се отвори 0,1 лот. Значи тоа е доброто овој дел, бидејќи вие нема да ризикувате голема сума на пари. Како што може да видите, тргува со валутни парови, што е добро за вас. Нема многу позиција отворено. Значи вкупно 19 позиции до сега. Така да, одличен трейдер за копирање. Кога нема да сака да го копирате, само стискате на кучето Uncopy, уште еднаш кај готово, завршувате со тој трейд. Така може да одбирате трейдери по ниво, профит или загуба. Еве, medium ке ставам различен и success ке ставам high. Сега да има дали ке не најде некој таков трейдер. Значи може вие сами да одбирате со кои трейдери и како да търгувате. Еве, го имаме трейдери. Значи 5,97 ниво, 410 профит за еден месец има направено, 88,99% и така имате многу трейдери од цела наша мрежа, значи од Турција, од Азербайджан и Македонија, имаме од уште не имаме од Македонија, од Америка имаме од Грција, Хрватска, Србија, Словенија, Босна, Црна Гора, значи многу трейдери. Ве замолил сега само за една кратка анкета да одговорите. Ви замоля да сега отговорите. Е, да видим како сте отговорили.
Значи 75% би инвестирали от 100 до 500, а 20 от 500 до 1000 евро. Значи ова беше около на Copy Trade. Наши ги е повтора, моите промоции са новогодишни, ограничени с бюджет, така да сите ние, кои планирате да направите депозит, побързайте да можете да си го отварите овој бонус. Сигурно ќе ви помогне и во търгувањето, а исто така тој ќе стане и вас ако търгувате добро и профитабилно нормално. Дали има некои допълнителни прашања, слободно пишете. Ако е тоа се, ви благодарам на вниманието. Имајте пријатна вечер и слободно контактирајте ме за секој што ви е потребно. Поздрав.